Јас сум навистина многу благодарен за тоа што гледам дека практично се препозна една многу убава програма. Се препозна она што го правевме неколку години наназад, значи се препозна резултатите и делата и навистина пријатно да се чуе од социјалдемократите дека имаме подршка. Многу сум благодарен на луѓето кои што еве ја даваат јавно подршката, така што сум убеден дека по завршувањето на вториот круг ќе можеме заедно да споделиме идеи, да споделиме резултати, заеднички резултати, затоа што за нас сепак најважно е она што го сакаат граѓаните. Мислам дека ова навистина добра соработка што ја воспоставуваме ќе резултира со нови идеи, со нови сугестии, со нови проекти кои што ќе бидат за добробит на нашите граѓани. Во таа смисла, уште еднаш се радувам и сум благодарен за подршката, која што да не ове гледате дека на наша голема радост се разбира, дека пристигнува масовно и од други кандидати, но сепак денеска е денот за Социјалдемократската унија, за што од срце благодарам.